Сакаме да соопштиме една многу убава вест, а тоа е дека нашите укажувачи или whistlebloweri Георги Лазаревски и Звонко Костовски, кои што Transparency International Македонија ги номинираше за престижната награда за whistlebloweri, за окажувачи, новинари и заштитници или бранители на правото на информирање, која што ја доделуваат Европската обединета левица и Нордиската зелена левица во рамки на Европската парламентарна група. Георги Лазаревски и Звонко Костовски се номинирани како 5 во светот најважни заштитници на укажувањето и правото на информирање и се номинирани за да ја добијат наградата која се доделува за прв пат оваа година, наградата Дафне Каруана Гализија, која што го носи името на новинарката од Малта, која што беше убиена во текот на оваа година. Звонко и Георги се наоѓаат на листата на 5 номинирани кандидати за оваа награда и како кандидати за оваа престижна награда се заедно со Јан Куцијак, истражувачки новинар од Словачка, кој што беше убиен во февруари оваа година, Џулијан Асанж, за кој што сите добро знаеме, основачот на Wikileaks, Марија Ефимова, која што беше вработена, поранешно вработена во Пилатус банка, и Рафаел Халет, поранешен вработен во PricewaterhouseCoopers. И сите овие заедно ја сочинуваат групата на врвни и престижни петмина кои се кандидати за да ја добијат наградата за укажувачи и заштитувачи на правото на информирање во Европа. Јас би сакала да ја искористам денешнава прилика да укажам дека ние сме горди што ги имаме Георги и Звонко, затоа што го пробиваат патот кон заштита на укажувачите во Република Македонија. Мислам дека нивните права се уште не се доволно обсервирани и не знаеме дали некој воопшто презема нешто да ги заштити нивните права кои што по правило би требало да бидат заштитени согласно Законот за заштита на укажувачите. Исто така, до сега сме укажале многу пати дека имаме Закон за заштита на укажувачи, но никој не го применува. Ниту предходната власт, ниту сегашната не направи ништо за да се обезбеди да имаме ефективен и ефикасен систем за заштита на укажувачи. Во ниту една институција не постои место каде што може нешто да се пријави во рамки на внатрешно пријавување, за надворешно пријавување никој не сака да слушне. Државната комисија за спречување на корупција не функционира, јавното обвинителство не сака да се занимава со оваа работа, Народниот правобранител вели дека нема капацитет за тоа. Во Министерството за внатрешни работи се обидовме да влеземе како укажувачи, заедно со човек кој што сакаше да пријави, не пуштија на врата. Значи, Законот за заштита на укажувачи го имаме само на хартија.